Македонија се сеќава на една од најмрачните страници од човечката историја, Холокаустот кој однесе над 7000 македонски евреи во смрт. Денеска, 83 години подоцна, од монополот во кој биле затварани евреите, беше испратена порака дека Холокаустот не е само дел од едно трагично минато, туку опомена дека омразата и антисемитизмот не смеат да се повторат никогаш повеќе. Може да има многу политички мотивирани приказни, но постои само една историска вистина. Во меморијалниот простор на музеот Треблинка, каде што пепелта на илјадници луѓе измешана со земја и каде се поставени камени обележја со имиња на земјите од каде што биле донесени жртвите, меѓу нив и каменот со натпис Македонија, денес се оспорува тој камен. Се бара негово преименување или отстранување поради политичките спорови и внесување на дневна политика во масовна гробница. Премиерот Христијан Мицкоски изјави дека еврејската заедница оставила неизбришлива трага во културата, образованието, стопанството и општествениот живот во Македонија, а споменот на депортираните евреи, како што рече, треба да биде вечен. Со нивното исчезнување изгубивме голем дел од нашата душа. Свежо цвеќе пред споменикот на загинатите евреи положи и германската амбасадорка Петра Дрекслер. Битолчанецот Здравко Шами е единствениот наследник на семејството, кој сведочи за ужасот со кој се соочиле сите негови блиски за време на војната. Преживеел само неговиот татко. Во таа трагедија јас и моите браќа останавме без целата останата фамилија, никој не преживеа освен таткото. И он преживеа единствено затоа што беше во бугарскиот фашистички затвор во Варна. Ja sam lično puno znala preživelih, znala sam puno priča o stradalima, ali kažem, meni je zavet moja tetka Ženi Lebel ostavila time što ona je inače istoričarka i puno je knjiga napisala o Jevrejima bivše Jugoslavije, ali prva knjiga koju je napisala je baš posvetila makedonskim Jevrejima, jer je to najstrašniji, eto, i broj i događaj. Во меморијалниот комплекс Треблинка во Полска, вчера претседателката Гордана Силјановска Давкова положи венец и оддаде почит на загинатите македонски евреи,